Ги сакав тие моменти, кратки, но вредни. Го сакав секое време и секое внимание што ми го посветуваше. Се чувствував како да најде слобода во мене. И можеби не бев твојот прв избор, знаеш. Но ми беше драго што се наоѓав некаде на листата. Дозволив тоа да се случи повеќе пати отколку што можам да избројам, повторно и повторно. Сакаше да ги задржиш работите смирени. Сакаше да ме држиш на страна. Се потпра на мене. Се грижев за тебе многу. Не можам да опишам, но го видов и најлошото и најдоброто од тебе. И те сакам. Те сакам за сите пати кога си ме убедил со глупава шега или дури само со поглед да престанам да се сваќам себе си толку сериозно и да уживам во животот. Она што го чувствувам за тебе, не може ништо да направи да се каам. Тоа што го чувствувам не е негативно. Ме прави да се чувствувам поубаво, ми го разубавува денот. И тоа е тоа што пробував да го кажам, дека љубовта никогаш не е погрешна. Дури и кога расте во најлошите услови, без охрабрување.